Како го оценувате политичкиот процес во Македонија во контекст на преговорите за имплементација на договорот од Пржино? Па сега преговорите практично завршија. И веќе сега имаме една заокружена целина на состојбите во Македонија, која прво сведоци сме дека ретко која држава во историјата и во современиот свет е дојдена во оваква ситуација, нарочно европска држава. Елитата на власт во Македонија се обидува на делот населението на граѓаните на Македонија да ја прикаже состојбата со тешката пропаганда платена од самата власт дека ништо нарочно не се случува. И ние сме сведоци при крајот кога Никола Груевски беше принуден да ги подпише сите услови што ги поставуваше меѓународната заедница, тој да каже дека стратешка цел наша е, ја постигнавме издино изборите за 24 април. Он апсолутно не сака пред граѓаните на Македонија и да спомне што треба све да се остварува за да се дојде до изборите и дека доколку тоа не се остварува и избори може и да нема. Меѓутоа тоа е негова работа. Меѓутоа и меѓународниот фактор кој длабоко е инкорпориран во нашиот систем во овие наредни месеци. Исто така, како што се гледа, има јасно сценарио, како он полека на институционален начин да мора да ги остварува сите оние обврски за които е подпишан. Доколку до тоа не дојде, Македонија ќе влезе во една друга, многу по-драматична фаза на политичката состојба. И ја пред неколку време во еден весник кажав дека можно е Груевски помирен пат да не замине од власта, да бидејќи се знае дека алтернативата негова е или на власт, или осуден на долугодишна робија. И во тој смисол може човечки да го свати, за да може да ги користи сите можни средства што го има на располагање, а гледаме дека се обидува се да одложи за да дојде до 24 април. Тоа што он сака да одложи може да доведе до тоа да избори да нема и да имаме потреба повторно со посредство на истите странци нови преговори, нови решенија и така натаму, така да и меѓународна заедница, странскиот фактор прати што тој се обидува сега да постигне со обструкцији за функционирање на јавното, специјалното јавно обвинителство, со изборот на Државната изборна комисија, со Советот, на Судскиот Совет и така натаму, мислам, по мене, мислам дека тоа нема шанси. Едино ги одлага процесите кои ќе доведат до тоа дефинитивно Македонија да излезе од криза. Според вас, кои се најсериозните прекршувања на договорот од Пржино? Најсериозните прекршувања се сега обструкциите и пречките за функционирање на јавното, специјалното јавно обвинителство. Еве сега се обидуваат да спречат брзо да се донесе закон да се екипира со експерти, истражни органи и експерти за истраги. Знае Груевски дека комисијата на Прибе, заклучоците се, која беше тука и ја скенираше состојбата во Македонија, имаше стручњаци италијани од мафијата, познати во борба против мафија. Он е свесен дека тоа не е случајно. Значи, состојбата се споредува со функционирањето на мафијата во Италија, па тоа искуство го пренели овде како и овде да се открие луѓето, мафијашите, да се изведат пред суд. Дали како е можно да се создадат услови за слободни избори во април 2016 година? Да се оствари све ова што е подпишано во Пржинскиот
договор, да се остварат сите обврски што се имплементирани во законските прописи, во законот за измени и дополни, законот за владата, законот за специјалното јавно обвинителство и конституирањето на сите на Државната изборна комисија. Меѓутоа, тука ќе има доста проблеми, зашто сме сведоци дека сега се вртат имињата да влезат во изборната комисија истите луѓе кои беа носители на криминалот. Каде ги слушнавме како добиваат наредби од лидерите на партиите за носење на спорните случаи пред во последните избори. Тоа е нонсенс. Наместо да се заклучи дека ни еден од досегашните членови на Државната изборна комисија не смее да биде од морални причини во комисијата, ти и натаму продолжуваат партиите на власт да ги инсталираат пак истите личности компрометирани, повторно, затоа што сме сите сведоци дека тие работеа на последните избори исклучиво со наредби на нивните партиски лидери. Без овие се сите облици на таа обструкција, која по се изгледа не ќе успее овој пат. Затоа што криминалот и неморалот, кој беше откриен цела година во Македонија, е без преседан во една европска држава.